првите предупредувања за снежна опасност и сите последици од неа, јавните претпријатија од регионот ги добиваат веќе неколку дена. Колку за оваа сезона тие се подготвени за да не бидат од снегот изненадени во зима? Кај општина Карвинци, заедно со јавното комунално претпријатие Плачковица, е подготвено за одржување на улиците и патиштата на територија на општина Карвинци. Значи, снегот нас нема да ни изненади, веќе ова утро имаме првите врнежи на повисоките места на планината Плачковица, така да во периодот кој што следи ќе го следиме внимателно овој дел на, тоест прогнозата која што ни претстои, така да нема апсолутно да бидеме изненадени, туку ќе се справиме онака како што треба, навистина се припремаме веќе извесен период. Иако подготвеноста секоја година јавните претпријатија ја најавуваат како гаранција за справување со невремето, сепак задолжително секогаш проблеми има. Причина за ова е очајната состојба со соодветен зимски возен парк и механизација. Јавното претпријатие Стипион во овој момент за зимското одржување на патишта е максимално подготвено, меѓутоа со сите ресурси со кои што располага. Имаме набавено околу 100 тони на сол и околу 150 метри кубни на песок. Е, сега најголемиот проблем со кој што се соочува претпријатието е возилата. Значи, имаме многу стари возила и со исклучок на возилото Унимак, кое што беше набавено пред 2-3 години, доколку не се лажам, располагаме со многу стар камион ФАБ, кој што го користиме со плуг и со соларка, старо камионче ТАМ, исто така со плуг и со соларка. Имаме два скипа, односно два булдожери кои што ги користиме и еден трактор на кој што исто така му ставаме соларка за да ги чистиме улиците во нашиот град. Ова практично значи дека поголемо невреме задолжително ќе донесе проблеми за сите и оваа година, поради што општините дефинитивно мора да размислуваат за инвестиции. Доколку не можат сами, дали општините не можат заеднички да направат повеќе? И годините претходно, значи, сме имале меѓуопштинска соработка, особено меѓу општините Беро и Пехчево, како општини кои граничат во делот на одредени патишта и секако соработка со Македонија пат, која има обврска за чистење дел од патиштата кои се протегаат низ општина Беро, Пеј, Пехчево како регионални патишта. Сме подготвени и да излеземе во пресрет, а исто така и да побараме помош, се со цел да имаме попроодни патишта, со што ќе ги намалиме сите, нели, сообраќајни незгоди.